Топлото време продолжува понатаму, што значи викендов Македонија ќе се наоѓа под влијание на исклучително топла воздушна маса, која насекаде ни носи сончево време, ќе има мала до умерена облачност, слаб до умерен ветер од северен правец, но дневната температура очекуваме да биде во дополнителен пораст, така што за Скопје утре прогнозирана максимална дневна температура до 39 степени, како и во Куманово и Велес, Тетово 37, Гостивар утре со максимална дневна температура до 36 степени, Битола 38, како и во Дебар, Охрид 34, во Претор утре максимална дневна температура до 35 степени. Во Дојран денес во 14 часот беше измерена температура од дури 40 степени, нешто слична временска состојба е и утре таму, стабилно, сончево и исклучително топло. Гевгелија, Демир Капија до 41, Радовиш и Кавадарци утре максимална дневна температура до 38 степени. Штип 40, Виница 39, Крива Паланка максимум до 36 степени. И во недела ќе биде исклучително топло, стабилно, сончево во поголем дел од земјава. Можно е само во попладневните часови да има услови за изолирана краткотрајна нестабилност. Максимумот за недела од 35 до 42 степена. Во понеделник и вторник продолжува овој топол бран, само за степен два пониска дневна температура, но и покрај тоа ќе биде исклучително топло. Максимумот за понеделник и вторник во интервал од 35 до 40 степени. Сепак ова не е невообичаено, топлотни бранови сме имале и години наназад. Секако месец јули важи за најтопол месец во годината, а според информациите од Управата за хидрометеоролошки работи, откако се вршат мерењата, највисоки јулски температури на територијата на Македонија се регистрирани во 1988, 2007 и 2012 година. Рекордно највисока температура измерена во Демир Капија на 24 јули 2012 година од 45,7 степени Целзиусови. Чувајте се и почитувајте ги препораките. Пријатно.